Брегалница и Работнички во сабота го отвараа 28-то коло од Првата македонска фудбалска лига, додека останатите пет натпревари со кои ќе се комплетира оваа рунда ќе се одиграат во недела. Ова е меч од капитална важност за штипските сини во борбата за опстанок во Првата лига. Триумф за Брегалница во дуелот со романтичарите може да значи излез од опасната зона и сериозна борба за директен и сигурен опстанок во фудбалската елита на Македонија. Тоа што го најави телевизија М-нет останува. Влезот на градскиот стадион во Штип ќе биде бесплатен, а штипската фудбалска гордост ја повикува спортската јавност, верната навивачка група Фаланга и сите љубители на добриот фудбал во сабота во што е можно поголем број да се исполни стадионот и да се даде максимална поддршка на клубот кој води тешка борба за опстанок. По доаѓањето на Трајче Сенев на тренерската клупа, Брегалница има победа над Шкупи и реми со шампионот Струга, иако и таму можеше до три бола, со што сега сините влегуваат во сериозна борба за опстанок. Брегалница е жива и Брегалница сега бара поддршка од јавноста во сите натпревари кои за нив ќе значат како финале. Секој бод ќе значи многу, секој бод е важен. Натпреварот меѓу Брегалница и Работнички се одигра во сабота со почеток од 16 часот на градскиот стадион во Штип.